Германскиот ЦТФ смисли гениално решение како да ја зголеми автономијата на електричните возила во зима. На помош повика еден свој изум од пред 4 години кој тогаш не заживеа: загреваните сигурносни ремени. Идејата е дека на тој начин ќе се троши помалку струја за загревање на внатрешноста, со што автономијата може да се продолжи и до 15%. Истовремено, ЦТФ на саемот на потрошувачка електроника во Лас Вегас покажа и автономен шатл кој има технологија за четврто автономно ниво на возење. Како и кај другите, таа се ослонува на лидар радар, камери и аудио сензори со кои се креира детална слика на околината. Разликата е во софтверот што германците го нарекуваат Virtual Driver, кој ги обработува информациите на повеќе ниво. Од техничка страна е објавено дека шатлот ќе има автономија од 130 километри, максимална брзина од 80 километри на час и дека ќе може да прими до 22 патници. Кажаа и дека веќе има договор за испорака на неколку илјади вакви возила, но не кажаа точно кога.